Во ова издание на темата на неделата издвоивме време и за времето. Она време што се обидуваме да го приначиме според нашите потреби, па сега некако се премислуваме. Не е лесно со времето или со нас. Европската Унија предложи укинување на ритуалот кој ни беше обврска 2 пати годишно. Станува збор за префрлање на времето од зимско на летно и обратно. Слична иницијатива има и во Калифорнија, каде што граѓаните се подготвуваат да донесат иста таква одлука заедно со изборите за Конгресот во ноември. На пролет напред, на есен назад. Така ги поместуваме стрелките на часовникот веќе неколку децени. Но посе изгледа на ваквиот своевиден ритуал како да му се гледа крајот, барем во Европската Унија. Брисел официјално предложи менување на законот за зимско и летно сметање на времето и наместо него остава секоја влада сама да си решава за тоа. Тоа значи дека Франција, на пример, може да избере да стави крај на ритуалот. Но Германија, каде што живее колекционерот на часовници Вернер Стехбарт, може да реши да го задржи. Тоа ќе го направи среќен. Zuerst war ich eigentlich sehr erfreut, habe mir gedacht, tolle Sache ist es, ja. Aber jetzt habe ich mal so nachgedacht, ja. Es hat eigentlich Spaß gemacht, ja, meine ganzen 365 Uhren umzustellen. Европската Унија реши да го менува законот откако спроведе истражување кое покажа дека огромен број европејци сакаат да се ослободат од ритуалот. На улиците во Франкфурт луѓето беа ентузијасти во врска со ваквата можност. Ich finde es gut. Es könnte wieder zu Ende normal, dass das normal ist. Die anderen Staaten machen das auch. Es hat ja gar nicht so viel gebracht. Ich hätte gedacht, es würde sich lohnen, aber eigentlich brauchen wir es nicht. Okay, also ich höre davon noch zum ersten Mal, aber ich finde es gut. Und ich bin auch ein Fan der Sommerzeit. Die Umstellung nach links, rechts, egal in welche Richtung, finde ich immer doof jedes Jahr. Von daher finde ich es super, wenn wir endlich mal eine Zeit beibehalten können. Ich finde es gut, die Zeitumstellung hat mich eigentlich schon immer gestört. Und jetzt mit den Kindern ist es noch doller, dass die merken das einfach und tun sich schwer damit, wenn da die Uhrzeit umgestellt wird. Sommerzeit finde ich immer gut. Wir sollten ein bisschen mehr Zeit für uns haben. Das klingt nach Sommerzeit, aber generell sollte sich die EU mehr um Dinge kümmern, die wichtig für sie sind. Еврокомесарката Виолета Булц, представувајќи го предлогот, оцени дека укинувањето на менувањето на времето ќе има позитивни резултати. These are also economical benefits behind it. I mean, it's almost it's a joke, but it's also true that also cows it's hard for them to understand that they need to be milked 1 hour earlier or later because for them every day and the time clock is the same. Според неа, октомври 2019 година би требало да биде последен пат кога европејците ќе мора да ги прилагодат своите часовници. Во Брисел ја минимизираат и можноста дека оставањето на владите сами да решаваат може да доведе до уште поголема збунувачка мешавина на временските зони. На Европа наскоро може да и се приклучи и Калифорнија. Таа ова прашање ќе им го постави на своите гласачи во исто време со изборите за Конгресот во ноември. Надвор од Европската Унија, неколку европски земји престанаа да се префрлаат меѓу летното и зимското време, меѓу нив и Русија, Турција, Белорусија и Исланд. Во Македонија менувањето на времето беше воведено во 1983 година, па можеби затоа поголемиот дел од оние што ги анкетиравме велат дека некако се навикнале на тоа. Сепак, ако членките на Европската Унија го прифатат предлогот на Европската комисија, тогаш по се изгледа тоа ќе треба да го направи и Македонија. За околу 1 месец македонските граѓани ќе треба да ги поместат стрелките на часовникот 1 час наназад. Оти ќе почне зимското сметање на времето. Дебатата дали е потребно воопшто да се менува времето или пак треба да се остане само на летното сметање се чини и не е многу актуелна за скопјани. Се навикнавме веќе, си течи таа работа и толку. Ја би се вратил на тоа старото, претходното време што беше. Мислам дека е ова сега што треба да го смениме, тоа е она старото време, претходно што беше. Не ми пречи, ама дека навикнати порано се минаваше времето. Се знаеше, Бугарија сад тоа е напред, Грција одеа сад напред, мислам така. Али Македонија, Југославија на времето, не го минаваше никогаш. После испадна минавање на тоа на сега што гледам преку телевизија, оти некој му светат
на здравјето, мене не ми смета. По-старо веќе заборавив како беше. Али беше подобро по-старо. Повеќе време себе се наспи човек поодморен за на работа да биде. Ако не си наспан, не можеш да даде се од себе. Поместувањето на часовникот придонесува во текот на зимото во Македонија деновите да завршуваат доста рано, а ноќта да почнува некогаш и нешто по 16 часот. Тој време пак кога многумина сега се уште на работа, за разлика од порано кога било воведено ова сметање на времето. Во поранишниот систем вработените порано одеа на работа и порано им завршуваше работното време. Во Македонија зимско и летно сметање на времето е донесено во 1989 година, како одлука на ниво на тогашната Социјалистичка Федеративна Република Југославија. Подоцна во независна Македонија во 1996 година тоа е регулирано и со закон. За да се укине менувањето на времето, треба да се смени законот стар 22 години, но конкретна дебата за негово менување досега во Македонија не е поведена. Ако во повеќето земји членки на Европската Унија помине предлогот за менување на законот за зимско и летно сметање на времето, бизнис заедницата смета дека треба и во Македонија да се случи тоа. Ако имаме исто временско пресметување на времето, значи тоа би значило и оперативно, полесно за бизнисите да комуницираат со нив, да се доставуваат производите и слично. Значи од оперативен план тоа е подобро за бизнисмените. Последно во земјава поширока јавна дебата за времето имаше пред околу 5 години. Тогаш всушност се предлагаше да не се укинува зимското сметање на времето, туку стрелките на часовникот да бидат 1 час нанапред. Тогашната влада размислуваше Македонија да смени часовната зона и да биде во иста со соседните Грција и Бугарија. Со тоа, како што се аргументираше, ке се направила и заштеда и во компаниите и во приватните домови, но подоцна ова идеја не се реализираше. Нашите Facebook, Twitter и YouTube се отворени за вашите коментари во врска со тоа дали сте за укинување на поместувањето на времето, како што предлага Европската комисија. До гледање.